Реконструкцијата и изградбата на болници низ цела Македонија продолжува и оваа година. Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски истакна дека се работи за сериозен проект за кој се инвестираат вкупно 70 милиони евра, од кои досега се потрошени 63. Владата и ВМРО-ДПМНЕ имаат зацртано програма која што ја реализираат. И од она што сум информиран, во моментот се вршат реконструкции или градби на повеќе болници во Македонија, тргнувајќи од Штипската болница, која што се гради нова од темел, потоа болницата во Битола, која што се реконструира, болницата во Прилеп, која што се реконструира, болницата Свети Еразмов во Охрид, каде што започна реконструкцијата, и болницата во Кичево. Во овие болници што ги напоменав, кои што сега во моментот се во тек на градба или реконструкција, вкупно се инвестираат 63 милиони евра. Дополнително, во текот на оваа година, некои од нив и во наредните месец-два, ќе започне и доградба на болницата во Куманово за правење на ургентен центар. Тоа е дел од нашата програма, зацртано е и вкалкулирано во буџетот за оваа година. Покрај болницата во Куманово, која ќе добие нов ургентен центар, ќе се реконструираат и Струмичката болница, како и болницата Свети Наум Охридски во Скопје.